Покрај загрижеността на активистите, експертите и жителите на Лагадин, хотелот никнува на само 20 метри од езерскиот брег. Се гради на место на поранешна продавница на Охридска трговија, која била само на еден спрат. Но овој хотел не е единствениот обид за урбанизација и уништување на езерото. Со донесување на Законот за туристички развојни зони од 2012 година се предвидува овие ваков тип на зони да се зони од јавен интерес, што значи дека постапките и целата документација за спроведување, односно возможување на градбанистите е во некоја побрзана, односно скратена постапка. Е сега условите нели за да може да се креира една туристичка развојна зона е главниот услов е собственик на целото тоа земјиште да биде државата. Експроприацијата која што се направи за туристичката развојна зона во Љубаништа имаше од страна на собствениците на земјиштата поплаки за тоа што земјиштето им беше експроприирано по сериозно ниска цена, околу 20 евра за метар квадратен, а тоа е прва крајбрежна линија, ексклузивно земјиште кое што може да достигне многу повисока цена. До сега тоа што е објавено од страна на Охридското езеро како туристички развојни зони се 7, со тоа што уште 2 се планираат на другата страна на Галичица, тоа е Отешево и Стење. Тука на оваа страна на Охридско езеро, значи се планирани габаритните Љубаништа 1, 2 и 3, понатаму Трпејца, исто така е планирана кај Свети Стефан, Дајлјан, но оваа тука локација каде што сме сега, Градиште, исто така е планирана туристичка развојна зона. Токму е контрадикторноста и парадоксот во целова работа, наместо министерството да го заштити, министерството беа тие кои што отворија простор да се изградат секакви бараки покрај крајбрежјето и тие бараки не се изградија надвор од тие, таа рамка на 50 метра од брегот, односно се изградија во таа рамка од 50 метра од линија на вода, а повеќето од нив се изградени внатре во водата со тампонирање на езерото. Ние имаме закон 50 метра од максималната крајбрежна линија на езерската вода, значи која се е највисоко ниво, да е 50 метра да нема гради. На жалост има, еве се гради хотел во Пештани. Па тоа беше катастрофа. А тоа е катастрофа. Тоа такви големи комплекси бараш во езеро и тоа мислам е близу домот. Тоа е близу домот. Но имаме прекрасно езеро. Нема цена. Нема цена. Вака го сакаат туристите езеро. Не го сакаат со асфалт, не го сакаат со такви модерни. Исто така и овие плажите кои се даваат, овие пристани кои гледате од вакви таков тип. Тоа се катастрофа за езерото. Затоа што тоа е продолжена рака на загадување. Место во туристичко-развојните зони му се даде и на индискиот бизнисмен Субрата Рој и на неговата Сахара Груп, но за сега не изградил ништо. Тој беше уапсен во Индија за финансиски криминал, каде се уште се води постапка против него. За да се удоволи индискиот контроверзен бизнисмен, се планирало Охридското езеро да се попесочи со морски песок. Апсолутно не сме да се носи песок надвор од Охридското езеро. Бидејќи, тој песок содржи во самите, може да содржи други организми, кои ги ви нарекуваме алохтони. Значи, ние не ги гледаме. Тоа исто е толку штетно како една мала раска да ви падне во ока, вие ние гледате, ќе мислите ќе имате планина. Но ваквите контроверзни проекти не застанаа тука. Владата на екс-премиерот Никола Груевски е со намера да гради експресен пат на Галичица. Ова ги крена на нозе екологистите. Дали тој пат нам не е потребен? Имаше, нели, се разви дискусија во однос на тоа дали е приоритет сега да се гради автопат или експресен пат, кој што на почетокот требаше биде 17 метри широк, идентично на нашиот најфреквентен автопат што го имаме со Скопје Солун, на пример, но овој пат ќе го имаме најелитниот според презентациите, експресен пат во срцето на национален парк. За да го направи тој експресен пат на Галичица, владата на експремиерот Никола Груевски на 41-та седница, одржана на 1 јули 2013 година, го задолжува националниот парк Галичица да ја симне заштитата скоро на половина национален парк. Се прави преседан, односно се менува зоните на заштита во паркот, без никаква предходна законска основа, со цел да се возможи имплементација на истите. На хектарите кои што ќе се сменат, се предлага за истите да се надомести некаде надвор од националниот парк и токму тука беше најголемата забелешка на
на комисијата при УНЕСКО, која што во однос токму на тоа дека се прават такви големи инфраструктурни проекти кои што ќе го наградат визуелниот изглед на Галичица и на некој начин ќе го доведат во прашање зошто и како било прогласена и Галичица и Охридско езеро за УНЕСКО подрачје на Македонија, токму заради тие габаритни големи проекти кои што ќе значат наградување на Галичица, УНЕСКО ја крена рачната и рече: почекајте, треба да размислите за имплементација на било каков тип на проекти, особено вакви габаритни, надвор од заштитеното подрачје. Комисијата на УНЕСКО следнава година, во јули 2017 година, ќе разгледува дали да го стави Охридскиот регион на листа на загрозени, односно подрачја во опасност, токму ради планските проекти кои што ние ги планираме на ова подрачје. Значи, прво ви бара да го суспендирате. Доколку не го суспендирате, голема е веројатноста да следнава година веќе биде ставено Охридскиот регион, односно нашето единствено УНЕСКО подрачје, на листата на подрачја во опасност. Тоа не е директно бришење на титулата на УНЕСКО, но тоа е еден чекор кон бришење на титулата на УНЕСКО. Односно, барем треба да си го поставите прашањето на како вие го управувате ова подрачје. Барем треба да во таа насока да размислувате, затоа што тој вообичаено се ставаат подрачја во опасност, најчесто од природни непогоди или од земјотреси и така натака, а не заради планско уништување на истото тоа подрачје. Дејан Пановски од координативниот тим за спроведување на ГЕФ проектот за Дримскиот басен не верува дека ќе се реализираат таквите проекти кои би го загрозиле статусот на Охрид како заштитен екосистем од УНЕСКО. Огромни зафати од таков карактер може да бидат навистина штетни за екосистемот и за не само за екосистемот, туку за препознатливоста на Охрид како вредност. Мојот елемент на размислување оди кон тоа дека Охрид треба да ја зачува постојната ситуација. Значи, не ни треба таков развој. Напротив, може да донесе евентуална иземање на некој статус на УНЕСКО, во што јас не верувам, бидејќи не верувам дека ќе се случаат такви градби, и кои што замислете само еден ден по евентуално одземање на статус, значи тотално ќе се руши сликата за Охрид како град и Охридското езеро. Значи, постојат низа дилеми, меѓутоа најглавната дилема зошто е тоа воопшто потребно. Експресниот пат треба да води до ски центарот кој треба да прими 6000 жители на Галичица. Покрај тоа што ќе ја наградува планината, овој проект е многу нелогичен заради временските услови. Сега сме уште зима и сме крај на февруар, може да се види колку снег има на планината. Значи, услови за ски центар тука нема, тоа гарантирам, барем сега во моментов тоа не е приоритет. Од друга страна, еден неуспешен обид за ски центар на Галичица веќе постои како еден визуелен пример. Првенствено, нели од каде ќе има снегот? До сега они на неколку наврати кога сме го упатиле ова прашање, изјавиле дека за истиот ќе има горе акумулација, имајќи предвид дека на Галичица нема баш многу зимски денови кога има со толку многу снег за да може нели да имате цел ски центар или ски резорт. Тоа што беше од страна на надлежните до сега како информација дадено е дека со сифони од Охридско езеро би се носело, тоа со пумпи би се носела горе вода, па за да може да се обезбеди за вештачки снег. Големо е прашањето и како тој вештачки снег нели понатаму би имал влијание врз Охридското езеро, но и од технички аспект имаше неколку прашања кои го покрена дали воопшто е тоа можно на толку висока кота да се носи со сифон, да се носи вода, да се крева горе, и дали воопшто би било исплатлива таква некоја варијанта. Негативното човечко влијание Охридското езеро го почувствува и при крајот на јануари и почетокот на февруари годинава, кога од езерото се испуштени огромни количества на вода. Од Електрани на Македонија ни доставија податоци според кои во почетокот на 2017 година од езерото се испуштале просечно по околу 18 метри кубни во јануари, што е средно испуштање во изминативе 10 години. Но мештаните околу езерото имаат поинакви податоци. Во јануари нивото на Охридското езеро падна драстично. Може да се гледат и на крајбрежето во албанската страна, околу 40 метри далеко од нормалното ниво. Ово е нешто што е спротивно статусу што има Охридското езеро. Ние имаме мониторирано нивото на Охридското езеро и гледам дека на
29 и 30 януари беше около 23 см под минималното ниво дозволено. Сега езерото е, заради ово што случи затворат портите во реката Дрин, е около 4 до 5 см под овој ниво. Институциите нема да ни го дада соодветниот одговор, и порадо тие би тргнале кон тоа цело земиште, цело копно околу езеро, би се потрудили копново да го спуштат, за да ни потврдат дека нивото на водава не е намалено, отколку да ни дадат соодветен одговор зошто е нивото намалено и зошто тоа го направиле. Така да повеќе би се потрудили да ни креираат илузија, отколку објаснување или некаков одговор или решение како да се подобри ситуацијата. Мислам, беше тоа очигледно дека испуштањето е во голема мерка извршено и дека е нивото спуштено испод минималната точка. Треба да очистиме. Ова езеро не е акумулација. Ова е природно езеро кое, на жалост, иако донаменски на некој начин направено, треба со голема контрола да се испушта водата до Охридското езеро. Ми тоа, на жалост, тоа не може да се случи, бидејќи регулаторниот испуст во Струга е крајно симплифициран. Тој се состои од вертикално поставени талпи на едно расстојање од 26 метри и поредношно електростопанство или се како сакате Евана, Елен ги вади и ги става талпите кога ќе посака, не водејќи сметка за сушењето, за намалувањето на водата испод минималната кота. За да се оправда заради намалувањето на водата во езерото, Елем ги затвори вратите на реката Дрим и таму се испуштаат минимални количества на вода. Со ова се загрозува функционирањето на реката Дрим. Борбата за заштита на Охридското езеро добива на интензитет. Невладините, експертите и жителите се одлучни да го заштитуваат Балканскиот бисер од градежниот експансионизам, но и од недолетниот и нелогичен однос на институциите.